Интересот за боксот се зголемува во Штип, вели искусниот тренер на боксерскиот клуб Пинк Пантер, Петар Чурлиновски, кој за М-Нет телевизија потврди дека младите доаѓаат и сакаат да се запишат и да го спортуваат овој спорт. Покрај интересот на младите за боксот, има интерес и од самата штипска јавност да следи одличен натпревар, а потврда за тоа е полната сала за меморијалот Јордан Мијалков. Па од самиот настап и учеството на многобројните љубители на боксот се виде дека има интерес, дека за вакви добри манифестации со учество на добри квалитетни боксери, секогаш публиката и љубителите на боксот се тука. Тоа беше и видливо на вчерашниот настан, на кој настан боксерскиот клуб Пинк Пантер, не само, покрај самата добра, голема организација и учество на добри боксери, квалитетни боксери од останатите клубови на Србија, Црна Гора, публиката беше задоволна и сметам дека на секакви такви настани, најавени предвремено, кои ќе се одржуваат тука, публиката ќе дојде не во овој број што беше, и уште во поголем број. Бројот на боксерите во Пинк Пантер систематски се зголемува, вели Чурлиновски, а денес бројката достигнува 15 боксери кои активно се натпреваруваат. Бројот на боксерите натпреварувачи во боксерскиот клуб Пинк Пантер систематски се зголемува. Ако направиме една мала ретроспектива, имајќи го од денот кога почнав како тренер во Пинк Пантер, располагаш со еден боксер, двајца боксери, а додека сега веќе бројката е 15 боксери натпреварувачи на Пинк Пантер, што е и секогаш забележливо дека Пинк Пантер настапува со голем број боксери, што покажува дека наредната година и ќе јуришеме и у Македонската лига да бидеме горе на врвот на табелата. Моментално сме трето место, кое е веќе гарантирано и сметам дека ќе се насочиме малку повеќе на Опен Балкан, на олимписки надежи, на поголемото натпреварување. Пред боксерите на Пинк Пантер следуваат нови предизвици за кои се подготвуваат под водство на искусниот тренер Чурлиновски.